Во 1923 година е формиран првиот аероклуб во нашата држава, Аероклубот Скопје. Од тогаш до денес, нашата авиација помина низ многу предизвици, поминувајќи преку разни општествени прилики, општествени уредувања, војни, кризи и непогоди. Но со упорноста и големата верба во сопствените квалитети успеа да ги надмине предизвиците и да добие епитети на почит и уважување. Велам многу предизвици, бидејќи скромните почетоци пред 100 години денес се претворени во солидна база за успеси на македонското воздухопловство не само во нашата држава, туку и надвор од неа. А тоа го докажуваат многуте заеднички активности кои нашите пилоти, нашите авиатичари ги реализирале и ги реализираат како преку учество во акции за зачувување на човечки животи во државата, така и преку заеднички регионални и глобални акции на полето на безбедноста.